Синоќи во библиотеката Феткин во Кавадарци се одржа промоција на книги од свирчиња со име „100 наслови и страници на окно“. На овој уметничко-книжевен настан учествуваа реномирани општествени лица во македонската култура. Никола Гелевски, писател, главен уредник на порталот Окно и уредник на издавачката куќа Темплум, Галапче Галапчев, слободен уметник, Драгине Делчевски, фотограф, Искра Гешоска, теоретичар на културата, и Владимир Јанчевски, независен истражувач кој работи во областа на современата уметност, теорија на уметноста и визуелни студии. Гешовска го објасни согледувањето дека фотографијата во општеството е перципирана на поинаков начин од оној кој во суштина се прави кај нас и од нас. Владимир Јанчевски пак за фотографијата нагласи дека таа може да се врежи во памтењето на луѓето многу повеќе отколку движечките слики, мисли на филмот, затоа што сликите се исечок од времето, а не самото време. Галапче Галапчев имаше своја ретроспектива на Кавадарци порано и Кавадарци денес. Тој спомена неколку важни личности кои денес се заборавени во кавадаречкото културно сеќавање. Драги Неделчевски пак рече дека фотографијата всушност не е вистина, дури дека фотографијата го краде времето кое го живееме. И таа всушност забележува мал дел од времето во животот, а тоа е недоволно. Всушност, кога се фотографира, рече тој, не се живее моментот кога се слика, како што тоа го прават туристите кога одат во одредени места да ги посетуваат, како што тоа го прават најчесто Кинезите или Јапонците. На разговорот преовладуваа наративни моменти за фотографијата во денешните медиуми, а главните поенти беа дека не е проблем што денес луѓето се сеќаваат низ фотографија, туку во тоа што се сеќаваат само на фотографијата. Никола Гелевски пред разговорот на тема „Општество на спектаклот, медиуми на сликите“ на библиотеката Феткин и подари 250 книги, за што актуелната директорка на библиотеката Феткин, Весна Гркова, се заблагодари од името на читателите на библиотеката.